Пензионерите заслужуваат подобри услови за живот, минимална пензија од 20.000 денари и просечна пензија од 30.000 денари. Со заложби за пензионерите, СДСМ и коалицијата на средба со граѓаните на пазарот во Штип. Носителот на листа на кандидати во изборна единица 3, Сања Лукаревска, посочи дека никој не бил заборавен во периодот претходно и дека ќе се работи во иднина. Заедно со граѓаните поминавме три кризи, девет пакети антикризни мерки и не дозволивме никој да остане сам. Никој не беше заборавен. И успеавме во исто време да ги зголемиме и платите и пензиите. СДСМ не се откажува, ќе го штити достоинството и на пензионерите. Тоа се наши родители, нашиот штит, нашата поддршка кога е најтешко, секогаш со нас и во добро и во лошо. Заслужиле и многу повеќе. Затоа се обврзуваме на минимална пензија од 20.000 денари, а просечната пензија ќе биде 30.000 денари. Пензиите ќе се усогласуваат секој јануари и јуни системски. Пензионерите нема да зависат од ничија милост, сѐ им е заслужено и одработено. Имаат право на спокоен живот. Победата ќе биде за сите и на сите, додаде Лукаревска, посочувајќи дека ќе се живее европски во нашата Македонија.